Алармантни бројки покажува статистиката на Центарот за управување со кризи во бројот на пожари месецов и штетата нанесена како последица од пожари во последните 10 години. Вчерашниот пожар во атарот на село Чифлик, во кој што изгореа околу 14 хектари шума, е уште еден доказ дека треба да се разбуди свеста на граѓаните за да не се прават милионски штети и да не се уништува природата. Како прво, пожарите на подрачјето на општина Делчево во оваа година се доста честа појава, за разлика од предходните години, во кои скоро во овој период и немавме појава на пожари на отворен простор или појава на шумски пожари. Појавата е алармантна. За шумските пожари имаме податок дека во месеците март и април, во периодот од 1960 година до 2016 година, во месец март се имаат случајно вкупно 27 шумски пожари и во месец април вкупно 39 шумски пожари. Состојбата со пожарите во оваа година е дека на подрачјето на општина Делчево и Македонска Каменица во месец март имаме вкупно 17 регистрирани пожари, од кои 4 се шумски пожари. Согласно податоците кои ги води РЦУК Делчево, од 2006 година до 2016 на подрачјето на општина Делчево имаме евидентирано вкупно 246 пожари на отворен простор, додека појавата на шумски пожари од периодот од 2004 до 2016 година е следната. Имаме вкупно 58 шумски пожари, од кои опожарена е површина од 1362 хектари шума и изгорена дрвна маса од 73651 метар кубен. Односно, вкупната причината материјална штета, директна материјална штета е проценета на 1 милиарда 650 милиони 256 хиляди денари. Пожарот кој што вчера беше предизвикан повторно од човечки фактор, и тоа од невнимание, го зафати подножјето на планината Голак околу 12 часот и 30 минути. За 2 часа екипите на територијалната противпожарна единица и шумското стопанство успеа да го локализираат, а околу полнок и целосно да го стават под контрола, со што буквално ја спасија планината од вистинска катастрофа. Голак едноставно го спасуваме и вчера и во сите предходни години со надчовечки напори. Значи гасиме со гребла и со гребни прскалки, се носи водата и по неколку километри. Под ножето на Голак знаеме дека веднаш граничи со Букова шума и со Борова шума, која што од прв степен на загрозеност. Доколку тој пожар не се локализира, поради брзината на ветерот, вчера се движеше пожарот некаде и со 30 до 40 км на час на одредени подрачја, затоа што се создава така наречен ефект на оджак, каде што доколку пожарот е предизвикан од подножјето на планината, тој многу брзо се шири кон врвот на планината, така што има опасности за гаснаците. Доколку влезе самиот тој пожар во Боров насад, тогаш значи можно и мобилизирање на војската, на сите расположени средства. Надлежните повторно апелираат да проработи свеста на граѓаните и да се спасат шумите од пожари. Казната за несовесно палење на оган на отворен простор изнесува 1000 евра, а казната за палење на страништа 100 евра.